Тит бил христијанин од нејудејско потекло. Галатјаните, глава 2, од 1-ви до 3-ти стих. Тој бил еден од придружниците на Павле и одиграл важна улога при измирувањето на Коринтјаните со апостолот. Второ послание до Коринтјаните, глава 7, од 6-ти до 16-ти стих. Во моментот кога ова послание му било упатено, Павле се наоѓал на Крит. Апостолот го назначил за надгледник, епископ, на активностите и организацијата на црквата на тој остров. Глава 1, 5-ти стих. Уводот на посланието содржи краток преглед на пораката на апостолот. Глава 1, од 1-ви до 4-ти стих. Продолжението на првата глава е посветено на одликите на одговорните луѓе на црквата. Глава 1, 5-ти стих до 16-ти стих. Во втората глава, Тит добива совети кои се однесуваат на разни групи со кои тој се занимава во црквата. Старци, остарени жени кои требале да ги поучуваат помладите жени, млади луѓе или робови. Глава 2, од 1-ви до 15-ти стих. Во третата глава ги прикажува должностите на христијаните, неопходноста да се живее во мир и да се одбегнуваат поделби. Глава 3, од 1-ви до 11-ти стих, а потоа завршува со лични препораки и поздрави. Глава 3, од 12-ти до 15-ти стих. Читателот лесно ќе открие дека пораката на ова послание не се однесува исклучиво на личноста и работата на Тит. Би можел да се донесе истиот заклучок и за двете посланија до Тимотеј. Всушност, проблемите што тука се разгледуваат се оние кои постојано се поставуваат во црквата, како оној за организирањето на заедниците, или пак за поведението на одговорните луѓе и на верниците кои ги сочинуваат заедниците. Послание до Тит. Глава 1. Поздрав. Павле, слуга Божји и апостол на Исус Христос за верата на Божјите избраници и за спознавање на вистината по побожноста со надеж за вечниот живот, што пред вечни времиња го вети Бог, кој не лаже. Во свое време го јави Словото Свое преку пораката што ми ја довери мене по заповед на нашиот Спасител Бог, до Тит, моето вистинско чедо по заедничката вера. Благодат, милост и мир од Бог Отецот и од Господ Исус Христос, нашиот Спасител. Задолженијата на Тит во Крит. Затоа те оставив во Крит, за да го довршиш несвршеното и во сите градови да поставиш презвитери, како што ти бев порачал. Ако е некој непорочен, маж на една жена и има деца верни, што не се укорувани за блудство или непокорност. Бидејќи епископот, како Божји распоредник, не треба да е порочен, ни гневлив, ни пијаница, ни тепач, ни лаком за гнасна печалба, туку гостолюбив, добролюбив, трезвен, справедлив, свет, воздржлив, кој се придржува до вистинското слово онака како што е научен, та да биде силен и да поучува во здравото учење и да ги побива оние кои се противат. Зашто има и мнозина непокорни, празнословци и измамници, а особено меѓу обрезаните, на кои треба да им се затвори устата. Тие растураат цели домови, учејќи на она што не треба, поради одвратна печалба. Еден од нив, нивни пророк, беше рекол: Каритјаните се секогаш лажливци, зли ѕверови, мрзливи мешишта. Тоа сведоштво е вистинско. Поради таа причина, Укори ги строго за да бидат здрави во верата и да не слушаат јудејски бајки и заповеди од луѓе кои одвраќаат од вистината. За чистите е сѐ чисто, а за осквернетите и неверните нема ништо чисто. Напротив, ним им се осквернети и умот и совеста. Тие зборуваат дека го познаваат Бога, а со делата свои го одречуваат, бидејќи се одвратни, непокорни и неспособни за никакво добро дело. Глава 2. Вистинското учење. А ти пак зборувај го она што се согласува со здравото учење. Старците да бидат трезвени, целомудрени, чисти, здрави во верата, во љубовта, во трпението. Старичките исто така да живеат како што им прилега на светии, да не клеветат, да не се предаваат на многу вино, да учат за добро, за да ги вразумуваат невестите, да ги сакаат мажите свои и децата свои. Да бидат целомудрени, чисти, добри домаќинки, благи, покорни на своите мажи, та да не се хули Словото Божјо. Исто така, советувај ги младежите да бидат чесни, а во сѐ претстави се сам како образец за добри дела, покажувајќи чистота во учењето, нерасипаност, чесност, слово здраво, без укор, та да се посрами противникот, бидејќи не ќе има да рече ништо лошо за нас. Советувај ги слугите да ги слушаат своите господари, да им угодуваат во сѐ, не противречејќи им, да не крадат, туку во сѐ да покажуваат добра вера, та науката на нашиот Спасител Бог да ја украсуваат во сѐ. Бидејќи се јави Божјата благодат, спасителна за сите луѓе. Таа не учи да ги отфрлиме нечесноста и похотите од овој свет, чесно, праведно и побожно да поживееме во овој век. Да чекаме да се исполни блажената надеж и да се јави славата на великиот Бог и Спасител, нашиот Исус Христос, кој се даде самиот себе за нас, за да не избави од секакво беззаконие и да не очисти, та да му бидеме народ избран, ревносен кон добри дела. Ова зборувај го, советувај и изобличувај со полна власт. Никој да не те презира. Глава 3. Христијанското поведение. Напомнувај им да се покоруваат на началствата и властите, да бидат готови за секое добро дело, никого да не хулат, да не се караат, туку да бидат мирни и да покажуваат секаква кротост кон сите луѓе, бидејќи и ние некогаш бевме неразумни, непокорни, заблудени, бевме робови на желби и на разни сладострастија, живеевме во злоба и завист, бевме одвратни, се мразевме еден со друг. А кога се јави добротата и човеколюбието на нашиот Спасител Бог, тој не спаси, но не според извршените од нас праведни дела, туку по својата милост, преку бањата на преродување и обновувањето од Светиот Дух, кого изобилно го излеа на нас преку Исус Христос, нашиот Спасител, та оправдани со неговата благодат да станеме по надеж наследници на вечниот живот. Верни се тие зборови. И јас сакам да го утврдуваш тоа, та оние што поверувале во Бога, да се трудат и да се грижат за добри дела. Ова е полезно и добро за луѓето. А од глупави распрашувања и родословија на племињата, од препирки и расправии по однос на законот, клони се, зашто се бесплодни и празни. Бегај од човек раздорник, откако ќе го посоветуваш еднаш или два пати, знаејќи дека таков човек се изопачил, греши и дека се осудил сам себе си. Последни препораки. кога ќе ги пратам кај тебе Артем и Тихик, побрзај да дојдеш кај мене во Никопол, зашто решив таму да презимувам. Законикот Зина и Аполос погрижи се да ги приготвиш за пат, така та да немаат потреба од ништо. И нашите нека се учат да прават добри дела за неопходните потреби, за да не бидат бесплодни. Те поздравуваат сите што се со мене. Поздрави ги оние кои не милуваат по вера. Нека биде благодатта со сите вас. Амин.